На Солунскиот конгрес на македонската организација биле поставени новите организациони основи и форми на натамошното револуционерно дејствување за омасовување на движењето во редовите на широките народни маси. Особено историско значење имало решението да се донесат нови акти на организацијата, устав и правилник. Таа задача конгресот им ја доверил на Гоце Делчев и на Ѓорче Петров. Подоцна, откако ќе го напушти учителскиот позив и во 1896 година целосно и се посветува на револуцијата, Гоце ќе стане срцето на револуционерна Македонија. Кон крајот на оваа 1896 година, Централниот комитет на револуционерната организација го назначува за така наречен задграничен представник во Бугарија, заедно со Ѓорче Петров. На оваа значајна должност тие останале до септември 1901 година, а потоа повторно ја продолжиле работата и во 1902 година. Кога од перспективите на времето и на историјата ја оценуваме таа нивна колосална работа, можеме да утврдиме дека овој чекор на Централниот комитет представувал мощна умна мерка. Нејзината тенденција била во самата метропола на врховизмот да му се зададе удар на ова противмакедонско движење. Целта била да се удри на врховизмот оттаму, од каде што инспирира и раководи против македонската самобитност. Тргнувајќи од тоа, Гоце и Ѓорче го развиле овој специфичен институт, задграничното представништво. Преку него постигнале значајни резултати и тоа пред се во разобличувањето на врховизмот во самата негова централа. При ова Гоце истапувал како најголем противник на секаква ветена материјална помош, зад која се криеа сосема завојувачки цели. Тоа не може и нема да биде никогаш. Треба да ја чуваме чистотата на македонското дело. Тоа е првиот услов за нашиот успех. Бугарската влада, која има завојувачки намери спрема Македонија, штом ќе даде некој грош, ќе сака тројно да го исползува. Таа нема да се задоволи само со платонски чувства спрема Македонија. И затоа таков откуп би бил страшен по нашето дело. Освен борбата со врховизмот, Гоце и Ѓорче ја развиле и практичната дејност, обезбедувајќи ја внатрешноста на Македонија со оружје. Ги средиле каналите во пограничните центри, ја отвориле саблерската фабрика за бомби, за да се исполни идејата на револуцијата, револуционерната организација да стане борбена и воена сила на македонскиот народ. Разновидната и богата дејност на Гоце Делчев, на Ѓорче Петров и на плеадата нивни следбеници, на нивната борбена генерација, придонесла за омасовување на револуционерното движење. И натаму се работело конспиративно, но на моменти и легално. Случајното откривање на револуционерните гнезда и упоришта
се претворило во провали од кои страдало невинното население. Но тие представувале сигнал за османлиската власт да остане вчудовидена. Зар може во империјата на Светиот Падишах да постои таква револуционерна организација, таква организациона сила на подчинетиот народ, која има свој систем и свој организационен организам? Уште повеќе чудовиденоста се пренесла на европските дипломати. Во срцето на империјата на султаните постои вакво, како што го нарекле, македонско тајно царство. Тоа повлекло актуализирање на македонското прашање во европски, а потоа и во пошироки меѓународни размери. За таа цел, од 1898 до 1900 година, Гоце Делчев започнал да го обиколува источниот дел на Македонија. Низ Малешевијата создавал револуционерни средишта, пунктови, канали. Се грижал за вооружувањето на народот, за усвојување на воената вештина, за создавање здрави организациони кадри во револуционерните бази. Верно и честно на делото преку народни собири, ја ширел идејата на револуцијата, вербата во собствените сили. Посебна грижа водел за ширење на револуционерната литература. Но нови провали ја зафатиле организацијата. Новоселската од 1900 година. Големи последици предизвикало затворањето на членовите на Централниот комитет во Солун во март 1901 година. Затоа Гоце Делчев и Ѓорче Петров одржале советување и составиле окружно, односно директива за ново средување на редовите на организацијата. Најголемо внимание се посветувало во оружените одреди на револуцијата, во четите. Тие станале синоним во борбената сила на народот. Од тука ориентацијата била свртена кон потребата четите да се постават на повисоко стручно ниво. Затоа Гоце ја добил задачата да изврши инспекција на македонските револуционерни реони. Тој бил назначен и за главен инспектор на сите чети. Овој чин представува посебен настан во раздвижувањето на целокупното национално ослободително движење во Македонија. Гоцевиот пат низ Македонија во времето од август 1901 до крајот на јануари 1902 година е познат како голем поход, зашто во него Делчев постигнал највисока точка на својата организациона способност, создавајќи вистинска револуционерна сила во редовите на широките народни маси. Големиот поход на Делчев ги опфаќа пограничните пунктови Радовиш, Неготино и Кавадарци, Прилеп и Битола, Лерин и Костур со околните места на овие градови и оттаму назад кон Горно Џумајско. Во оваа обиколка, Гоце Делчев создавал селска милиција, ги вооружувал селаните. Насекаде одржувал народни собири на кои говорел за целите на револуцијата. Зборувал за неподносливиот живот на македонецот, за маките и страдањата на народот под гнетот на османлиската тиранија. Го критикувал целокупниот османлиски државен режим и извлекувал заклучоци за перспективите на македонската борба за слобода.
Современиците си спомнуваат за неговите пламенни речи. Тој сметал дека суштинската определба на револуцијата треба да минува низ еден етапен процес, поврзан со степенот на воспитувањето на незините носители. Според него, робовите треба целокупно да се подигнат на востание, само кога крвавата расправија со угнетувачот ќе стане пројава на една релативно поголема граѓанска сознателност. Во своите знаменити речи на народните собири, Делчев тргнувал и од една попродлабочена општествена обстановка. Како хуманист и револуционер, тој отфрлал секаква национална омраза. До кога ќе робуваме на овие бегови јаги? До кога ќе не плашат кајмаками и полицајци? И зошто ние македонци да сме должни да ги храниме овие крлежи, што ни се пиле во снагата наши? Добро, зар ние не сме храбри и јуначини? Зар ние не можеме да извојуваме својата слобода и да се ослободиме од овие крлежи што ни се впиле во снагата наша? Неговиот прв биограф Пејо Јаворов во врска со тоа ќе запише: Исчезнуваа националните омрази пред неговата убедлива проповед во името на самоуправна Македонија. Гоцевите проповеди за револуцијата, напорите за средување и омасовување на организацијата, придонесле таа да го опфати целокупниот живот на народот, се до агитацијата за бојкотирање на османлиските судови. Јас не ги мрзам османлиите како народ. Јас војувам против османлиската тиранија како господаречки систем. Слушајте, браќа, не е добро сега, кога представуваме сила, да одите и да се судите по турските судови, туку треба се да земите во своји раце и да формираме наши македонски судови. Во резултат на тоа, скоро во сите делови на Македонија се појавиле револуционерни судови, со што уште повеќе зајакнала силата на организацијата. Организацијата ги зела врз себе својствата на револуционерната власт, еден вид двовластие во рамките на империјата, држава во држава или подземна република, како што е нарекол Даме Груев. По успешно извршената инспекторска задача на револуционерните реони, Гоце Делчев продолжил да действува за унапредување на револуционерното дело. Цела Македонија била зафатена со револуционерен занес. Тоа удушевување е опеано во народните песни, додека револуционерниот импулс на македонските маси го забележале и странските наблюдувачи, дипломати и известувачи новинари. Освен тоа, и османлиската власт сега започнала да ја чувствува опасноста од ова револуционерно раздвижување во Македонија. И натаму Делчев ја канализирал револуционерната дејност. Посебно внимание му посветувал на вооружувањето на револуционерните сили, а организацијата добила 14.500 турски лири во злато на име откуп за ослободувањето на грабнатата американска мисионерка Мис Стон. Тоа биле значителни финансиски средства за купување оружје. Гоце Делчев, заедно со Ѓорче Петров и другите нивни следбеници, упорно и настојчиво ја бранел македонската вистина, револуционерните цели на македонската организација, нејзиниот самобитен и самостоен карактер. Затоа неговата револуционерно-демократска содржина и национално-ослободителната платформа не одела во интерес на завојувачките цели на великобугарската буржуазија. Нејзината агентура, врховизмот, преминувал во отворена агресија, за да ја преземат активноста на организацијата во своји раце
да се инфилтрираат во нејзините редови и да испровоцираат предвремени востанија. Во есента 1902 година тие успеале да го испровоцираат така нареченото горно џумајско востание, со кое на населението му нанесле огромни штети и загуби. На оваа нивна штетна дејност енергично и се спротивставиле Гоце Делчев и Ѓорче Петров и сите внатрешни дејци, стоејќи и натаму начело на борбата за зачувување на самостојноста на револуционерното национално ослободително дело. Сите биле согласни, како што се определил и социјалистот Никола Карев во писмото до Делчев, дека македонците треба сами да се борат за Македонија. Прашањето за востание било од судбоносно значење за Македонија. Тоа особено започнало да се наметнува во 1903 година. Во програмата на револуционерната организација, чии главни идеолози биле Гоце Делчев и Ѓорче Петров, револуционерниот чин се разбирал како кулминација на сите подготовки. Но тој содржаен принцип во револуционерната концепција бил нарушен со се поагресивното дејствување на врховистите, кои, користејќи го затворањето на членовите на Централниот комитет, успеале да провоцираат предвремено востание во Македонија во текот на 1903 година. Насетувајќи ја оваа игра на врховистите, Гоце сакал однова да го испита теренот во Македонија. Во јануари 1903 година заминува за Пиринско, во Серскиот револуционерен округ. Насекаде одржувал народни собири, објаснувајќи ги целите на револуционерната организација. Посебни средби имал со Јане Сандански, бележитиот негов следбеник, Пиринскиот цар, како што го нарекол народот. Со него и со другите дејци сакал да направи усилби за промена на Солунското решение за востание. При тоа Гоце инсистирал и натаму да се предизвикува револуционерната криза со изведување атентати врз клучните владени точки и установи. Решил да замине потоа во Солун и на самото место да ги разубеди членовите на Централниот комитет дека донесеното решение за востание е предвремено. На пат за Солун успешно извршил атентат на важната железничка точка кај Анжиста. Во Солун најмногу средби имал со Даме Груев, кој во април 1903 година се вратил од заточение и не ја познавал конкретната ситуација. Даме Груев тргнувал и од тешката положба во Битолскиот револуционерен округ, каде што ситуацијата навистина била тешка и затоа се инсистирало за револуционерен израз преку подигање востание. Со него Гоце долго се советувал, но не успеал да го разубеди да не се подига востание. Се смета дека Делчев успеал само да го одложи востанието од пролетта за подосна. Токму тогаш во Солун започнале солунските атентати. Тогаш Делчев го напуштил Солун. Тоа била нова искра во пламенот што се очекувало да вивне, чиот блесоци ќе ја разгорат Илинденската револуција, по која беше отстрането секое врховистичко влијание, бидејќи востанието беше типично народно, македонско.
По напуштањето на Солун, Гоце Делчев планирал повторно да оди по окрузите и да ги средува организационите редови. Првин сакал да започне со Серскиот револуционерен округ. Затоа се упатил во Али Ботуш, каде што бил закажан окружен конгрес. Таму се упатил Гоце Делчев. Но тој не насетувал дека официјалната османлиска власт и другите фактори непријатели на самостојното македонско дело се наоделе по неговите траги. На 3. мај 1903 година Гоце Делчев со својата чета пристигнал во селото Баница во близината на Сер. Тука пристигнале и други војводи со своите чети. Истиот ден селото било сардисано од аскерот. Во оваа ситуација Гоце предложил да го напуштат селото, за да не страда населението. Но во тој последен поход, во неговата последна битка, не можејќи да најде излез, се решил на херојски отпор. Следниот ден, на 4. мај 1903 година, бил смртно погоден. Го положил својот млад живот. Ги закопал своите 31 година за слободата на Македонија. Тоа финале на храбриот последен чин ги потресол неговите најблиски соработници. Неговиот најверен другар, социјалистот Димо Хаџидимов, учесник во оваа последна драма, запишал: 15 сати турците не смеа од нашите куршуми да се приближат до нашите убиени. 15 сати ние го гледавме мртвиот Гоце, приведен ни се чини над гробот на Македонија. И 15 сати ни се кинеа срцата. Гоце Делчев бил погребан во селото Баница, Серско. Во 1923 година неговите останки биле пренесени од Илинденската организација во Софија. Во 1946 година тие се пренесени во слободната македонска татковина. Смртта на Гоце Делчев се огласила низ цела Македонија, во Османлиската империја, во Европа. Македонскиот народ, чиј љубимец беше Делчев, неговиот првенец, неговиот ореол, Гоцевиот лик го овековечи во своите песни, легенди и преданија. Гоцевото име стана легенда, вткаено во свеста на широките македонски народни маси. На убиството на Делчев, османлиската власт му дала најголема гласност. Портата со тоа сакала да го регистрира успехот во борбата против македонското револуционерно движење. На Гоцевата смрт изразита важност му дали и странските дипломати, а видно ја коментирал и странскиот и југословенскиот печат. Сите главни европски весници објавиле пригодни статии за овој настан. Познатиот англиски новинар Џон Макдоналд, дописник на лондонски Daily News, запишал дека Делчев за многу години беше душа на револуцијата во Македонија.
Делчев беше идол на десетина илјади селани. Делчев беше еден човек кој стана движечки дух на организацијата. Рускиот анархист-комунист Рогдаев напишал: душата на македонската организација беше Гоце Делчев. Овој балкански Гарибалди, тип на неуморен народен револуционер. Гоцевата загуба живо се коментирала и во југословенскиот печат. Загребски обзор запишал: со Делчев падна човекот што беше душа на сегашното револуционерно движење во Македонија. Со неговата смрт и беше зададен удар на внатрешната македонска организација и на незините цели. Неговата смрт чувствително действуваше на македонското движење, на кое тој му беше душа и срце. Овој ореол на признателност за Делчев од југословенската и меѓународната јавност дошол како резултат на тоа што Гоце сам си беше изградил споменик, а тоа беше македонското револуционерно дело. Гоцевата доследност и настојчивост кон македонската слобода оставиле светли траги и патокази во натамошната национално-ослободителна борба, која најпрвен се изрази во Илинденското востание, каде што македонскиот народ го изрази својот вековен стремеж за слобода и своја самостојна национална држава. Тоа најсилно се изрази во формирањето на Крушевската република, прва република на Балканот. Гоцевите идеи добија вистински историски можности и перспективи да бидат доследно остварени и надминати во народната и социјалистичката револуција на македонскиот народ, што се круниса со првото заседание на АСНОМ и со раѓањето на Народна република Македонија во рамките на Југословенската заедница. Гоцевото име и неговото величествено дело се вгради во гранитните столбови на македонската слобода. Затоа македонскиот народ, народностите во Македонија, сите југословенски народи со посебна почит се однесуваат кон овој светол лик. Тој впечатлив феномен уште на времето вака визионерски го објаснил Гоцевиот приврзаник Антон Страшимиров: ни најаве, ни насон, на Делчев чиниш, ни наум не му идело, дека цел народ, дека генерации низ вековите ке го изговараат неговото име, ке се пренесуваат мисловно во неговиот живот, ќе го имаат пред себе за идеал неговиот лик. Ова визионерство доби своја реална потврда во големината да се изрази признателност во сите потвати и зафати, што ги прави нашата самоуправна социјалистичка заедница кон тоа бесмртно и инспиративно наследство, почнувајќи од преносот на неговите останки